Почитувана кочанска јавност. Општинскиот комитет и Комисијата за образование на ВМРО-ДПМНЕ Кочани во врска со неодамнешните случувања поврзани со Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ одлучи да се произнесе во јавноста за да се демаскира вистинската намера на заробените институции контролирани од полициските структури на СДСМ. Централната власт и владата конечно сфатија дека потфрлија потполно со справување со енергетската криза, инфлацијата, зголемената сиромаштија, владеењето на правото и водењето на државата на прав пат. Нивниот страв поради катастрофалниот рејтинг на последните политички анкети и предвремените парламентарни избори кои ќе се случат во пролет, ги мотивира оркестрирано во цела држава да почнат со политичка агенда на лов на вештерки. Целта е во општините, каде локалната власт ја има ВМРО, да се прикажат раководителите на локалните институции со наводни незаконски местенки, а целата операција ќе се спроведува преку МВР, која одамна ја изгуби својата вистинска вредност и намена. Исто така, со ова ќе се направи целосен дефокус на реалните проблеми и аномалии во општина Кочани, како што е трговијата со наркотици, дивеењето на одредени граѓани кои се недопирливи поради нивните конекции со МВР, сообраќајниот хаос и други нелегални дејствија. Конкретно за обвинението во СОУ „Гошо Викентиев“, се работи за незаконски упад на службеници од МВР Кочани на ден 18.10.2022 година, кои истите, без соодветно легитимирање и без налог од јавното обвинителство, незаконски одзеле документи од архивата на училиштето и истите немаат записник за целата таа постапка. Односно, тоа е кражба и фалсификување на документи. Јавно прашуваме, до каде е постапката во внатрешна контрола на МВР за конкретниот случај и дали се подгреваат сомнежите со неиздавање на записник за одземени документи, дека се можни фингирања со намера да се дискредитира директорот на училиштето? Почитувани граѓани, ако има инсинуации во институциите за незаконски работи и тие се докажат на суд, ВМРО-ДПМНЕ ќе биде првиот што ќе излезе во јавноста и ќе се огради од таквите поединци.